Период од зголемена бројот и на пациенти со симптоми на стомачен вирус. Вирусите предизвикуваат стомачни болки, обилна диареа, знаат да ја зголемат и телесната температура кај пациентите. Нередко тие со стомачен вирус дехидрираат па мора да примаат инфузии. Матичните лекари велат топлото време е една од основните причини за појавата на стомачните вируси периодов. Апелираат на внимателност и со храната. Граѓаните ги советуваме да не директно се изложуваат на сонце од 12 до 17 часот. Доколку мора да бидат во надворешни услови, главата да биде заштитена со капа или со шешир, лицето, кожата на лицето и телото да биде заштитена со крем со висок заштитен фактор, да носат облека со светли тонови, да пијат поголемо количество вода заради потењето и испарувањето од топлите и високи температури, и да исто така во овој период повеќе одмараат, поготово лицата кои што се со хронични заболувања. Со топлото време, исто така расти ризикот од труење со храна. Па лекарите алармираат на зголемена внимателност, не само за тоа што се јади и пие, туку и како се чува храната. Особено треба да се внимава кога станува збор за деца, болни или стари лица, затоа што имаат кревок имунитет. Има случаи, предупредуваат лекарите, кога бактериите од расипаната храна може да се кобни за здравјето. Труењето, објаснуваат лекарите, се препознаваат по повраќање, треска и висока телесна температура. Симптомите може да се појават и по 72 часа откако сте јадале од заразената храна. Конзумацијата на алкохол треба да биде сведена на минимум. Алкохолот само дополнително го дехидрира телото, кое што ионака испарува и има прекумерно потење од високите температури. Значи, алкохолот да се намали неговата употреба и да се пие во ограничени количини. Советот е при купување или користење храна да се одбере она што е свежа и здрава и да се внимава на рокот на употреба на храната. Млечните производи што во малопродажбата се изложени во разладен уред, покупувањето веднаш да се сместат во ладилник, исто како и месото и месните производи кои треба и брзо да се обработат.